ниту малверзација со тендери, ниту омилена фирма поради политичка позадина. DVD5 била фирма која е технички и технолошки најнапредна во државата, па оттука години наназад важи како клучен организатор на музички настани. Посторијата на Алфа за јавните набавки во ресорот култура реагираше собственикот на DVD5, Здравко Кочишки. Приходите на DVD5 главно се од комерцијални настани неврзани со државата. На годишно ниво само 24% од приходите на нашата фирма се од буџетот на Македонија, а остатокот е од комерцијални настани. Учествуваме на сите тендери кои поставка бараат услуга за озвучување и осветлување на настани. Опремата со која учествуваме на тендерите од најголеми светски компании во овој бизнис. DVD5 не учествува на настани само во Македонија, туку и на европско и светско ниво. Како екзит во Нови Сад, концертот на Maroon 5 во Букурешт и уште многу други. DVD5 реагира откако вчера Алфа објави дека според податоците на Бирото за јавни набавки оваа скопска фирма која веќе 18 години изнајмува опрема, има добиено 40 тендери од државата. Вредноста на тендерите откако постои DVD5 е 88,6 милиони денари, а за минатата година е 13,8 милиони денари. Велико Чишки, наспроти тврдењето на нашите извори дека тендерите на DVD5 тежале неколку милиони евра. Универзална сала е една од институциите која склучила договор со DVD5. Оттаму објаснуваат дека сумите кои се објавени на тендерите се рамковни, односно дека не секогаш се трошеле во целост. Последниот договор на Универзална, склучен во септември 2019 година, е во вредност од 3,2 милиони денари. Со тие пари биле организирани три настани на град Скопје во организација на Универзална, како Фестивал на светлината, Бели Ноки и Фестивал на акустична музика. Собственикот на DVD5 вели дека неговата компанија не се фаворизирала, многу често биле единствен учесник на тендерите, бидејќи само тие ја поседувале потребната опрема.